Викендот го отпочнавме со стабилна временска состојба. Во најголемиот дел од земјата денеска имаме пријатна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност, но вториот ден од викендот ни носи промена на временската состојба. Утре во поголемиот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно време, во попладневните часови, во вечерните часови под влијание на нов влажев воздушен бран ќе провладува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, кои наместа ќе бидат и поинтензивни, односно локално ќе имаме и поинтензивни процеси застапени во форма на невреме со силни електрични празнења, како и засилен ветер. Во текот на утрешниот ден ќе имаме и за неколку степени пониска дневна температура во однос на денешната. Скопје утре сутринска температура до 12 степени, дневна прогнозирана температура до 22 степени, во Скопската котлина попладне нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Куманово 21 степен, како и во Тетово, Гостивар 20, Маврово дневна прогнозирана температура до 15 степен. Крушево утре 16 степени, во Прилеп, Охрид и Претор 19, Битола и Девар со дневна прогнозирана температура до 20 степен. Променливо облачно време, а попладне и нестабилно и во југоисточниот дел од земјата. Во Гевгелија и Доран дневна температура до 24 степени, Кавадарци 22 утре и во Струмица и во Радовиш. И таму попладне нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Берово наутро сутринска температура од 7 степени, таму дневната температура до 18, Крива Паланка 20 степени, во Штип и Виница дневна прогнозирана температура до 22 степен. Нестабилната временска состојба ќе потрае и во текот на следната работна недела. Во најголемиот дел од земјата ќе превладува променливо облачно време. Во попладневните часови на повеќе места со локален развој на нестабилна облачност која ќе донесе пороен дожд и појава на грмотевици. Дневната температура во понеделник до 24 степени, во вторник во интервал од 19 до 26 степени. Во среда наутро утринска температура во интервал од 8 до 13 степени, дневната температура до 27 степени. Во среда променливо облачно, нестабилно на повеќе места, особено во попладневните часови со пороен дожд и појава на грмотевици. Останете понатаму со програмата на Телма и пријатно.